Многу одделет за две години. Два години до година. Не се на сега да ги дадат 2000. Само да си доплатат за лекови или да ја платат сметката за вода, таму ќе отидат парите од линеарното покачување на пензиите. Пензионерите во Штип незадоволни, велат дека со цените во маркетите, покачените пензии нема ниту да ги осетат. И покрај најавите од владата, сепак нивното незадоволство од цените останува јасно и гласно. Кој е задоволен од пари, бе? Кој е задоволен од пари? Многу одделет за две години. Два години до година. Не се на сега да ги дадат 2000. Малку е. Како на нив што си качија? По 800 евра. А не, они на нив си качија, на нас многу било и тоа. Спрема мене, нека спрема моје, нека може уште 1000, 2000 денара сега и после 5 месеци по 2000, тоа е доволно е. Сега дали има у буџетот пари, дали нема, тоа е друго. Нешто, тоа работа е. Од тие пари не бива ништо. 18 дарки. Во маркет пензионерите влегуваат, а со празна кеса излегуваат. Само за неколку производи и, како што велат, 1000 денари одат како вода. Тешко е, со 15 илјадарки шо. Јас сега даде две илјадарки за апчиња, за лекови. Цените у маркет? У маркет, да не ти кажувам, вие знаете по. У лева се само шо ќе купиш, скапо е. Сега ќе се плати струја или вода, еден дел, тоа е работа е. Е, те прави сега со не скапо, туку прескапо е, тоа е работа. Тоа е за еден дел од парите. Цените ојдеа на плафоно и поисо, тоа прави, тоа е. Скапо е. Претерано скапо, не е било вака скапо е. Јас сум 70 години, опсторно како, опсторно е. Дополнително пензионерите велат дека секој ден им е математика со основните потреби. Велат точно дека покачување имаше и порано и сега, но сепак за нив е недоволно за достоинствен живот.